Центарот во предходните 5 години има организирано над 150 јавни настани, дискусии, дебати, читачки клубови, социјални настани, забави. Имаме над 50 луѓе кои добија психосоцијална или правна помош. Имаме 5 веќе јадра кои со нашите партнерски организации, Коалицијата за сексуални и здравствени права на маргинализирани заедници и LGBT United Тетово, ги развиваме во 5 општини надвор од Скопје, во кои веќе над 60 луѓе од самата ЛГБТ заедница се активни и ги застапуваат, учат да ги застапуваат се уште правата на своите содружници од ЛГБТ заедницата на локално ниво. Ние направивме 2 кампањи на национално ниво преку кои се аутира 10 луѓе од самата заедница. Направивме 4 кампањи на локално ниво и за 10 дена, токму во Струмица, ќе биде 5-тата кампања на локално ниво која ќе организира локалното јадро од Струмица. Сите овие работи ги правевме, како што кажа Уранија, во еден сосема друг контекст. Ги правевме во режим кој 6 пати не напаѓаше. 2 од тие напади беа токму на прославата на роденденот на Центарот. Не се плашете вечерва. Се надеваме дека ќе сме заштитени и дека нема да има напад. Она што е важно е дека во следниот период ние очекуваме заедно со неформалната група на пратеници која веќе постои во парламентот, имаме 7 пратеници кои јавно се залагаат за нашите права, дека ќе работиме токму на последиците кои ги имавме од овие напади во изминатите 5 години. Законот, кривичниот законник мора да ги препознава сексуалната ориентација и родовиот идентитет и изразување како основи, исто како што мора и законот за спречување и заштита од дискриминација. Исто така, мора да направиме правна рамка и пристап до здравствени услуги за трансродните луѓе. Мора да ги регулираме односите на партнерите кои градат заедници за себе во ова општество. И се надеваме дека со нашите поддржувачи, со пратениците од парламентот, со поддршката од новата влада на Република Македонија, дека ќе разговараме и дека ќе дојдеме до решенија во идниот период.